Дечки, дечки, чекајте ме, молам. Застанете малку. Хух, ве стигнав, добро е. Знаете што? Наставничката ме викна во канцеларијата на директорката. Знаете што значи тоа? Па се разбира дека знаете. Се разбира дека ќе зборуваат за мојот фустан. Колку чинел, од каде сум го купила. И сигурно ќе им треба некое бројче поголемо, затоа што они се многу повисоки од мене. И малку подебели. И сигурно ќе ме прашаат за чевлите, колку пари чинеле и од каде сум ги купила, па се разбира дека многу се убави, затоа, да. И фризурата се разбира кој ми ја направил. И се разбира кој може да ја направи, баба, бавите се за тоа. И за оценките, дека на полугодие завршив со сите петки и сигурно за тоа ќе ме фалат, ќе бидам најдобра во генерација. А, супер. О, наставничката ме вика, да одам јас побрзо. Повелете? А, тоа. А бурек со месо или бурек со сирење? Аха. А пари? А, немате. Е, не бе, јас имам, ќе ви позајмам. Се надевам дека ќе стигнат 100 денари. Добро. Може да одам, нели? Пријатно.